За неплатена сметка од 8.000 денари кон мобилен оператор, сега со извршител граѓанино треба да плати 70.000 денари. Не сакаше да говори пред камера, но својот проблем го образложи на отворените денови што денес во Штип ги организираше комората на извршители. Понизата протести на граѓаните вакви средби биле единствен начин извршителите да се доближат до граѓаните, велат од комората. Најголем проблем во оваа смисла е каматата која требаат граѓаните да ја наплатат, да ја платат, и тоа каматата која се однесува на старите судски предмети, кога извршителите во 2011 година по сила на закон ги примија тие предмети кои беа по судовите, и граѓаните ни должни ни криви, се ставија во позиција на должници од огромни размери, а ние моравме да составуваме нормално такви налози заради тоа што моравме да го испочитуваме Законот за облигациони односи, каде што се одредува висината на каматата. Најголем дел од предметите на кои работат извршителите се неплатени сметки за вода, струја, мобилни телефони и кредити. 10% од вкупните предмети што се годишен прилив некаде се за телефонските оператори. Граѓаните прашуваат зошто аршинот на извршители не е подеднаков за сите. Околе 100.000 динара пари се и сега камата. На мен не ми треба камата, што ќе ми се пари после 10 години. Ја, например, додека сум жив да ги искористам, а не... Извршителите во полза на доверителите минатата година успеале да наплатат 170 милиони евра. Додека годинава, како што велат од комората, наплатата е падната на 100 милиони евра. Рекордер во процесот на извршување е Скопје.